Сатнам. Јас сум Хари Палкаур. Го правиме заедно 40 дена прочистување со кичера, почнувајќи од 5 февруари 2020 година. Заедно со прочистувањето ќе правиме и крија. Ова е прекрасна, прекрасна крија за овој дел од годината и направена заедно со прочистувањето е полн погодок. Што прави оваа крија? Оваа крија ни ја прочистува крвта, ни го зголемува белодробниот капацитет. Всушност, со зголемување на белодробниот капацитет, ние помагаме во прочистување на крвта. Бидејќи прочистувањето на крвта се одвива во долните делови на белите дробови. Со нормалното дишење, ретко кој го користи капацитетот на белите дробови, кои се најголемите органи во телото и имаат голем капацитет. Но најчесто, скоро повеќе од 90%, сите дишеме плитко. Поради плиткото дишење се справуваме со понатаму сериозни последици што се не само физички, туку и ментални и духовни. И оваа крија е прекрасна за да го зголемиме во овие 40 дена, да го зголемиме и нашиот дишачки капацитет, а со тоа да си помогнеме во прочистување на крвта, што е важно за овој дел од годината, кога веќе ќе ја оставаме зимата позади себе и кога имаме акумулирано од потешките квалитети на зимскиот период. И сосема нормално е во пролета да почнеме да ги пуштаме овие квалитети кои не сакаме да ги носиме понатаму со себе. Во ова видео на кратко ќе објаснам како се прави кријата, а во следното видео ќе имаме целата крија како се спроведува. Ќе ја правиме заедно. Океј. Значи, секогаш почнуваме со Ади мантра, Ом намо Гурудев намо, три пати, и потоа сме спремни, вклучени со себе, во себе, за да почнеме со кријата. Како се прави оваа крија? Многу едноставно. Како што сме, може да биде направена и на столче, и во друга седечка положба, и во лесна положба, каде што ни е удобно да го држиме грбетот исправен. Значи, седењето е по избор. Рацете се на колена. Во центар вдишуваме, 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 вдишуваме до максимум колку што можеме. И кога ќе се заклучи здивот, има еден момент кога повеќе не можеш да вдишеш. Едноставно ќе стане пријатно во телото, толку е. Се заклучува здивот. И тогаш почнуваш со spinal flex. Го држиш здивот и почнуваш со spinal flex. Изгледа вака. Кога повеќе не можеш да го држиш здивот, застануваш во почетната положба. И издишуваш. И сакаш да издишаш целосно. Важно е вдишувањата и издишувањата да бидат целосни. И повторно, од истата положба вдиши, заклучи здивот и почни. И така во континуитет, 11 минути. Тоа што е важно, да не се бориш за здив. Мигот кога треба да издишаш, ќе застанеш и ќе издишаш. Немој да правиш да биде вежбата терет. Капацитетот ќе се зголемува систематски и колку понежно се однесуваш во процесот, дотолку повеќе ќе дозволиш да се отвори капацитетот. На почеток може да биде навистина тешко и може да трае тоа кратко. Во ред е. Сè е во ред. Работи со капацитетот во моментот што го имаш. Еден ден ќе биде помал, еден ден ќе биде поголем. Работи со тоа што можеш. После 11 минути можеш да легнеш 5 до 11 минути и да се релаксираш. Во прво време може да се случи да те испоти оваа крија. Всушност, најверојатно, ако немаш некоја претходна пракса с дишачка, најверојатно ќе те испоти. И тоа е во ред, и тоа е активирање на лимфниот систем, што ни е потребен за време на ова прочистување. Оригинално се прави 22 минути оваа вежба, оваа крија. Ние ќе ја правиме 11 и некаде на половина, на 20-тиот ден, ќе се преиспитаме и ќе видиме ако чувствуваме дека можеме со 22, ќе продолжиме со 22. Ако не, остануваме на 11. Но дури и кога се работи со 11 минути, со 22 минути, после 11-тата минута има 3 до 4 минути пауза, кога мируваш и одново продолжуваш. После завршувањето на кријата и на релаксација, завршуваш со долги Сат Нам во молитва. И тоа е сѐ. Прилично едноставна, кога ќе почнеш да ја практикуваш, може да не е толку едноставна, но резултатите се загарантирани. Пиши кој ќе ја прави, пиши како ти оди и ќе биде супер да се сподели искуството со групата, бидејќи на тој начин се мотивираме и се инспирираме и го држиме духот, за да продолжиме заедно. Сат Нам.